Мит или чудо? Афродизијак или психолошка лага? Гинисовата книга со рекорди бележи дека најскапиот сладолет и најскапата чоколада се зачинети токму со нивната арома. Готвачите не можат да се договорат дали тие се храна или зачин, но нивната цена секогаш е астрономска. Тартуфи – најскапите печурки во светот. Потврдено е, ги има и во Македонија. Потрагата по закопаното богатство започнува со доаѓањето на летото. За пронаоѓање на тартуфите се користат дресирани кучиња. Во Франција и Шпанија тоа го прават со помош на свиња. А русите, за своја десна рака во овој бизнис, имаат припитомени мечки. Пишаните документи за тартуфот потекнуваат уште од времето на старите Грци и Римјани. Ретката печурка скриена под земјата тешко се наоѓала, па не е ни чудо што долго време била предмет на проучување. Иако италијанскиот истражувач Алфонсо Чекарели за нив напишал цела книга во 1564 година, тајната на природата на тартуфот е откриена дури во 19. век. Сепак, неговото доцно откривање не го попречило тартуфот веднаш да ја заземе кралската титула на природата. Овие подземни плодови ги познавале старите египтјани, а ги споменувале и познатите староримски и грчки филозофи. Во времето на антиката се сметало дека се создаваат само на места каде што ќе удрел гром. Последниве неколку години, интересот за нивно одгледување се повеќе се зголемува. Одговорот на прашањето, зошто тартуфите се вистински магнет за трговците, веројатно се крие во податокот дека некои видови достигнуваат цена и до 1500 евра за килограм. Тартуфите, како што кажате, значи спаѓаат во групата на подземни габи, че растат под земја, од 5 см па до 40, до 40 см под земјата. И поради тоа е тешко нивното наоѓање. Значи, карактеристика за тартуфите е тоа што имаат топчасти плодни тела и некој од нив на горната површина може да е мазна
или па може да е малку набрчкана. Во внатрешноста на плодното тело се наоѓаат спорите со кои што се размножуваат тартуфите. И за тартуфите и за подземните габија карактеристично тоа што формираат микориза, а тоа значи дека мицелиумот на габата е поврзан со кореновите влакнаца од некоја растенија. Во случајот со подземните габи, тоа се најчесто дрвенасти растенија, односно различни видови на дрвја. Растат поединечно или во групи, под почвата, во микориза со млади корења на дрвенести растенија. Најчесто се среќаваат во хумусот, во подрачија богати со варовнички подлоги. Во Македонија има регистрирано 7 видови на тартуф, кои што можат да се сретнат речиси низ сите планини во нашата земја. Во Македонија се регистрирани некаде околу 30 на видови на подземни габи. Од тартуфите има неколку видови, меѓу кои се црниот тартуф, тубер магнатум исто така, тубер меланоспорум. А велиот тартуф се уште немаме податоци дека е докази дека е. Да, се уште немаме примерок од белиот тартуф во националната колекција на габи во Македонија што. А токму белиот тартуф е оној што на меѓународните пазари постигнува цена од околу 1500 евра за килограм. Тартуфите се ценати заради нивниот мирис, имаат многу интензивна арома и нивното наоѓање значи не е така едноставно како другите видови на габи, односно на печурките, посебно кои што растат над земјата. Навидум се неугледни. Подсетуваат на компир, а на вкус се како мешавина на старо сирење и кромит. Под земјата живеат во симбиоза со коренот на некоја билка или стебло, а од тоа зависи и нивниот мирис. Ги има и во листопадни и во мешани шуми, со бука, црешна, даб, бор, лешник и смрека. Може да се најдат на надморска височина до 1000 метри. Локациите на поголеми наоѓалишта на тартуфот од секогаш се чувало како голема комерцијална тајна. Според научниците, многу е важно тартуфите да се собираат во вистинскиот временски период, односно од летото до доцната есен, и да се остават многу младите и презреаните примероци. Нивното собирање
зависи од умешноста, но и од среќата. Тони, ќе се упатиме наскоро во потрага по тартуфи. Вие веќе имате неколку годишно искуство во оваа работа. Која е тајната на пронаоѓање на тартуфот? Тартуфот се пронаоѓа највише со животни и повеќето тоа со кучиња. Човекот највише ги употребува, има со свини и мечки. Али од кучињата највише ги употребуваат лабрадорот, кој е едно од добрите кучиња, лагатото, италијанското куче, лагатор маньоло, и вижла унгарска има германски птичари, а највише се употребуваат кучињата, зашто човекот не може да ги најде, т.е. кучињата ги наоѓаат, копаат од 0 см до 10 см до 15 см, од летниот тартуф тубер Aestivium. Имаат повеќе врсти на тартуфи, овој сега што го наоѓаме, ќе го тражиме, е тубер Aestivium, и може и друг тартуф да се најде, па ќе видиме што ќе искочи на терен. Во какви шуми обично успева тартуфот? Највише успеја во Дабова шума, Габер, на повисоки места во Бор, Бука, зависи од терминот и времето на тартуфот. Тие зимските тартуфи има и во Даб, а има и во Бор и Бука, зимно време на повисоки метри, над 1000 метри се барат. Од која сезона почнува тартуфот најмногу да се појави? Најмногу летниот се почнува од 15 мај до крајот на август, завршува више, па брат му е тубер уцинатум, друга подврста исто која е Aestivium, тој од 15 септември до декември. А исто така од септември се бара белиот магнатум пико, што најтражен е, до декември се бара и после има и други подврсти, тој брумалето тука е, тука е и боркито, што доста се тражени, и меласпорумот од црните тартуфи, тие. А боркито доаѓа како браун и многу е убав специфичен мирис, тежок мирис и тој. Тони, ние сме навикнати на познати, да кажам, попознатите видови печурки, како што е шампиньонот, врганиот, лисичарката, се подготвуваат најчесто со термичка обработка или некој од нив сурови во салата. Каква е техниката на приготвување на тартуфот? Како се консумира овој печурка? Ова врста на тартуф се употребува како зачин на јадењето во салати, на шпагети, на месо, на омлет, највише на око и други врсти јадење, по мирис убавдава, шмек и протеински е, многу калоричен. Како ве разбрав добро, значи тартуфот практично не се пржи печурката, туку се додава... Се додава врз јадењето. Се ренда, со специјално има ноже, и се ренда ко листови се прават врз јадењето, дали омлетот, дали шпагетите, дали месото. И во колачите исто го мешат и му дава специфичен мирис, арома и плюс калори, многу е калорично. Добро, и видовме хранливата вредност и начинот на подготвување, да видиме како ќе не послужи среќата сега во планината. Да, да видиме. Ајде. Држи, држи, држи. Еве го, браво она, на, браво, седи брат, седи, седи, на. Ајде, тажи, тажи брат, ајде, ајде брат, тажи брат, ајде брат, ајде брат. На крајот од работното предпладне, највредните членови на нашата експедиција заминуваат на заслужен одмор. А тартуфите се подготвени за анализа.
Примероците што ги пронајдовме не изгледаат воопшто импресивно. Печурките се мали, неугледни и не мирисаат баш најпријатно. Аромата подсетува на лук и старо сирење. Но тоа не било пречка тие со векови да го заземат почесното место на трпезите на светскиот джетсет. Иако во принцип тартуфите се многу мали, пронајдени се и поголеми примероци. Најголемиот бил ископан во 1954 година. Тежел 2,5 килограми и му бил подарен на американскиот председател Двајт Айзенхауер. Светската побарувачка на тартуфи не може да се задоволи со природните наоѓалишта. Па веќе постојат и плантажи за одгледување. На виделина е излезена и техниката за нивно одгледување. Прво се садат садници на лешник и на даб, на чиишто корења се развиваат тартуфите. Потоа, со постојана работа, за да никнат првите печурки, се чека дури 15 години. Но, откако ќе почнат да растат, од еден хектар се заработуваат околу 100.000 евра годишно. И така наредните 80 години, колку што живее коренот. Најголеми произведувачи на овие габи се француските гурмани, кои на плантажите одгледуваат и по 2 тони тартуфи. Многу поскромно берат италијанците и шпанците, а во најново време во бизнисот се вклучени и унгарците. Според познавачите, Македонија има голема шанса да направи добар бизнис на ова поле. Во поранешна Југославија, селаните ги продавале тартуфите преку колективите со кои управувале државните шумски предпријатија. Само иницијативниот лов на необичните печурки и нивното прекугранично продавање било забрането. Поради тоа, оваа активност во меѓувреме изумрела во речиси сите републики на поранешна Југославија. Во последно време, Србија сериозно ја реактивира оваа дејност, а на Истра, во Хрватска, се регистрирани над 3000 берачи на тартуфи. Се предпоставува дека реалниот број е двојно поголем, бидејќи хрватските закони се флексибилни во врска со експлоатацијата на државните шуми, охрабрувајќи многумина берачи да останат нерегистрирани. Територијата на Република Македонија има 3 различни клими: медитеранска, континентална и високопланинска. Тоа е мощно поволно за развој на многу видови габи, вклучително и за миризливите тартуфи. Иако мощне скап, тартуфот можеме да си го дозволиме во мало количество.
но пред да се употреби, мора да се знае основното правило. Површината на тартуфот мора да биде беспрекорно чиста, бидејќи тој се употребува без да се мие со вода. Затоа, најпрво со нежна четка се отстрануваат остатоците од земја, што се наоѓаат на неговата површина. А потоа се брише со кујнска хартија. Следува неисцрпна кулинарска авантура. Според зборовите на гастрономите, нивниот вкус и аромата не можат да се опишат со зборови. Туку тартуфите треба да се пробаат. Се користи во изрендана форма или на тенко сечкани листови, односно едвај во грамови. За многумина, јадењето е веќе специјалитет ако тартуфот е макар присутен во него, во минимално количество врз месото или рибата. Од неодамна со него се зачинуваат и италијанските специјалитети од тестенини. Благодарение на специфичната арома, тартуфот е гастрономски специјалитет кој го збогатува вкусот на храната. Гурманите велат дека секој што еднаш пробал тартуф, станува негов вечен поклоник. Некои ги јадат и свежи, но препорачливо е сепак тие да бидат барем малку термички обработени. Ги користат сите кујни во светот, но омилени им се на италијанците, кои го ставаат во пиците или преливите за тестенини, и тоа предходно испржени на путер и измешани со павлака. Французите ги јадат, речи си во се. Од салати, па се до обични печени пиперки со лук и оцет. Добра замена за свежиот продукт е и маслото, во кое биле потопени печурките. Ако некој нема идеја како да заработи, би можел да се обиде да ја следи трагата на тартуфите. Нивната цена е повисока од златото, а според статистиката, 95% од тартуфите никогаш не се откриваат, туку остануваат скриени во шумите.